Почитуван градоначалник, почитуван пратеник, почитуван председателе на владата на Република Северна Македонија, почитувана министерке, почитуван амбасадоре, почитувани граѓани, ученици и наставници. Навистина ми е драго што сум во официјална посета на Албанија денеске заедно со премиерот, а вчера во средба со министерката за образование и наука, каде што утврдивме дека многу скоро задолжително треба да ја потпишеме програмата за поддршка и развој помеѓу двете земји која што се однесува на образование и наука, се со цел да ги интензивираме комуникацијата помеѓу двете земји на оваа тема. Денеска на посетата која што ја имаме заеднички сите на ова училиште кое што е и основно и средно, утврдивме дека во континуитет треба да имаме двонасочна комуникација и континуирано да имаме поддршка од двете страни на граѓаните кои што се на Република Северна Македонија имаат потекло македонско и граѓаните кои што се со етничко албанско потекло, а се во Република Северна Македонија, се со цел да тие бидат понатаму мост за развој и соработка помеѓу двете држави. Може да утврдиме дека Министерството за образование и наука само оваа година стипендира 20 студенти од Република Албанија во Северна Македонија. И на тој начин ќе продолжиме понатаму. Ви благодарам многу.